Лани при претставувањето на електричниот DS број 8, францускиот производител храбро вети автономија од 750 километри, бројка за која некои сметаа дека е можна само на хартија. За да докажат дека не се во право, инженерите на марката со две возила извршија тест возење на западот на Франција, користејќи споредни патишта. Релацијата беше долга точно толку, а на крај во батериите остана доволно струја за уште 50-тина километри. Дека не ги штедеа во возењето потврдува и постигнатата просечна брзина од 54 километри на час, што е повеќе од предвидената со WLTP нормите. И температурните услови беа малку потешки, со што DS број 8 ја потврди ефикасноста на својот погонски систем.